Со кунски нож излегол од дома, знаејќи каде живее оштетината и ја убил напад кон работа. Основното јавно обвинителство излезе со детали за трагедијата која вчера се случи во Кочани. Основното јавно обвинителство Кочани донесе наредба за спроведување истражна постапка против едно лице поради основано сомнение дека сторил кривично дело, убиство според член 123 став 2.1 од кривичниот законик. Осомничениот на 25 септември на свиреп начин лишил од живот една жена, нанесувајќи многубројни убоди со нож. Тој од дома зел кујнски нож и знаејќи го патот по кој оштетената се движи кога оди кон работа. Ја пречекал и задал повеќе убодни рани во пределот на градите, стомакот, вратот и рацете. Од повредите, жртвата починала на лице место, стои во сообштението од основното јавно обвинителство. Јавниот обвинител до судија на предходна постапка од основниот суд во Кочани достави предлог за определување мерка притвор за осомничениот. Судијата го прифати предлогот и со решение му определи притвор во траење од 30 дена.